Позитивни пораки и силна поддршка за Македонија на есен да добие позитивна одлука за почеток на преговорите со Европската Унија од актуелниот преседавач Финска. Вице-премиерот Бујар Османи во официален Хелсинки со аргументи зошто земјава треба да добие зелено светло за преговарачкиот процес. Финската министерка за европски прашања по средбата со вице-премиерот Османи вели проширувањето, особено со Западен Балкан, ке значи мир и стабилност. Македонија прикажа напредок, а преспанскиот договор мора да биде валоризиран, но потребно е да не се даваат аргументи против и да се унапреди владењето на правото и борбата против криминалот и корупцијата. Whole set of criteria. There is the rule of law and of course human rights and their civil society and so forth. And in that respect, I think progress has been made. Finland has been ready to make the decision on opening the accession negotiations already a year ago. So as a country, we don't see any reason to further delay. Нема ниту политички, ниту технички пречки земите членки во октомври да донесат одлука за датум за преговори, вели вице-премиерот Османи. Свесен дека информациите за случајот рекет се следат внимателно, но според него, истрагата што тече е доказ за функционирање на правната држава, а не би требало да се користи како аргумент против. I'm aware that the recent developments with the publication of the case possibly pointing out to severe corruption and obstruction of justice are undermining the overall progress made in the fight against corruption and organized crime. This is definitely the right time for the institutions to show their strength, independence and efficiency to enforce the rule of law, thus to restore the confidence in every possible aspect. Финска ветува заложби проширувањето да го стави високо на европската агенда, но и да го искористи своето влијание за Македонија да добие позитивна одлука на есен. Останува македонската страна да го заврши својот дел од работата, прикажувајќи резултати во клучните области. Од Хелсинки за Канал 5, Јулијана Николовска.